Поголем е бројот на жени кои се на одговорни функции во Општина Штип за разлика од мажите. Начело на второто место во Општината е жена, со што се испраќа јасна порака дека жените може и донесуваат одлуки, но и учествуваат во креирањето на политики. Тоа е една од главните поинти на жените, не само да ги извршуваат работите, туку и да учествуваат во донесувањето на истите, истакна секретарот на Општина Штип Вишна Шурова Ангелова, која им го честиташе празникот на сите жени. Ова утро кога го одржавме дневниот утрински координативен состанок со вработените во Општина Штип, поради тоа што најверојатно поттикнати од денешниот празник, почнавме да броиме колку мажи, а колку жени се всушност на одговорни функции и вршат одговорни задачи во Општината. Утврдивме дека поголем е бројот на жени на одговорни функции во Општината од колку мажи. Со тоа испраќаме една сериозна порака и за јавноста, меѓутоа и за сите жени и во градот и во државата, дека жените се разбира веќе да достигнале едно повисоко ниво на унапредување на нивната улога во општеството, заради тоа што не само што извршуваат задачи, туку и донесуваат одлуки, седат на иста маса со оние кои што одлучуваат или пак самите ти одлучуваат. И начело на Советот на Општина Штип четврти пат поред е жена. Од 23 советници, 10 се активни жени кои учествуваат во креирањето на политиките и донесувањето одлуки за доброто на градот и граѓаните. Најпрво би сакала да го честитам денешниот празник 8 март на сите жени во нашиот град, во Република Македонија, да им посакам здравје, успех во животот, да им посакам само убави моменти. Да се биде жена на висока функција е навистина прекрасно. Јас сум председател на Советот на Општина Штип. Со гордост можам да кажам дека сум четврта поред председателка на Советот, така што самиот факт сам по себе зборува дека поделбата на функциите во однос на полот во нашата општина не е пракса. На жените им се дава рамноправна улога, рамноправно место во одлучувањето и во донесувањето на одлуки важни за общественото живење. Советот на Општина Штип од 23 советника има 10 советнички кои што се активни како на говорница, така и во своето работење во комисиите надвор од седниците. Штип е град во кој жените во локалната самоуправа се рамноправни со мажите. Жени се поставени на високи раководни функции во институциите и управуваат и менаджираат со истите, деците не градоначалникот Иван Јорданов. Дефинитивно, Штип е град во кој што жените се вклучени, имаат свој белек во развојот на градот од минатото и денес, но исто така, благодарение на многу организации, на многу здруженија, гласно се зборува и гласно треба да говориме не само на овој ден за правата на жените. Во рамки на локалната самоуправа, дефинитивно, жените се рамноправни, вклучени, затоа што имаме жени советнички, имаме жени менеджери, кои што управуваат со одредени институции, имаме председател на совет, секретар на општина, кој што исто така се жени, кои што се вклучени, многу раководители на сектори, на одделенија, директно во носењето и креирањето на политики, спроведувањето на одлуки. Не само денеска, правата на жените треба да се негуваат секојдневно, а пораката е да бидат силни и да се борат за истите.